Расчистување на руинирани куќи во Штип проблем направија и на оние во кои се живее. Конкретно на улицата Браќа Миладиновци срушен е ѕид од соседна куќа. Ова е срушено тука пред месец дена. И стое, распаѓа се, ѕидо ми паѓа. Не можам ни да работам, ни ѕидо да го направам. Влага ми ствара, ѓубре се фрла. Нека дојдат, ќе ве молам и вас и нив да дојдат да го очистат воа тука. Освен проблем за станарите, она што овде се работи е лошо и за минувачите. Ова е центар, овдека е социјално, тука е амбуланти, едно, друго, тие ред работи, и тоа е груба слика за секога што погледа, ова на ништо не личи, треба да се заличи на нешто. Одговорна за работата во овој дел на градот е општината. За она што таму се случува, тие денес излегоа со следниот став. Значи, општина Штип е запознаена со овој проблем, ако може да се нарече проблем, значи, сето она што општината го презела како обврска, ќе го заврши. Заради постуденото време и зафатеноста на поголемиот дел од градежната механизација на јавните претпријатија, не бевме во можност тоа да се исчисти, меѓутоа, еве, со подобрување на временските услови, се надевам дека во текот веќе на оваа недела задолжениот за тој објект ќе го расчисти и ќе нема проблем за тоа. Инаку, работите на овој дел од градот започнаа пред еден месец и намерата на општината е да го исчисти просторот од руинираните куќи, кои освен грди беа и опасни. На нивно место би требало да се направат паркови и места за одмор на граѓаните.